Последиците од воениот конфликт од 2001-та сѐ уште не може да ги залечи бранителот од Македонска Каменица, 40-годишниот Игор Илиевски. Соочен со тешки здравствени проблеми, овој човек, до вчера активен припадник на безбедносните сили во земјава, ја тестира хуманоста, која треба да му ги собере потребните средства за да се оперира во софиската болница Токуда. Боледувам од дискус хернија на Ц3, четврти, пети, шести, седми пршлен, од после 2001-та година, од војниот конфликт. Имам проблеми, значи, праено многу терапии, фајде не помогна, нема ништо. И сега сум подложен на оперативен зафат, за операција имам закажано на 10 јануар. Значи, оперативниот зафат ми чини само тоа што треба да се вградуваат внатре некои платенти, ќе кошта околу 8000 евра само за операција. Постоперативно терман, све на све комплет околу 10.000 евра. Со ваква дијагноза тешко се живее, вели Игор, кој е татко на две малолетни деца. Сега болки имам, значи, болките се посебно, секојдневни, не ги осеќам рацете, нозете, имам трпнење на рацете и на нозете, вртоглавица, значи, тоа е секојдневно. Каменица изминатиов месец собираше донации за нивниот бранител, но средствата не се доволни. За да застане овој човек на нозе, потребни се уште 4000 евра. Значи, до сега се соберени околу 4000 евра донација со телефонските броеви од операторите T-Mobile, VIP и One, заедно. Од рудникот Саса ми има доделено 100.000 денари, општината на Македонска Каменица ми има одобрено 30.000 денари и вака од други хумани граѓани. Значи, до сега се собрани половина од сумата што треба да се плати за оперативниот третман. Хуманите кои сакаат да му помогнат на каменичкиот бранител можат средствата да ги уплатат на сметката 30000 7098 470124, Комерцијална банка, или на телефонските броеви 070 143 133, 077 143 475 и 075 143 475.